Со новите пакети законски решенија значително се прават чекори напред во департизација на јавната администрација, посочи денеска министерот за јавна администрација Горан Минчев. Тоа е еден од предусловите за отворање на поглавјата за исполнување на условите на земјата за влез во европското семејство. Затоа во еден дел велиме дека оваа реформа во јавната администрација е историска. Овие закони кои што се донесени од Собранието на Република Македонија 5 години беа дел од европскиот извештај копи-пејст како прв чекор за да тргнеме во реформите на оваа јавна администрација. Тоа е јасен показател дека само за една година оваа влада го носи тоа што 10 години наназад не е донесено и ги прави суштинските чекори за промена во мајндсетот, начинот на размислување за тоа како треба да изгледа професионално јавната администрација. Тука не се застанува. По летните одмори предвидена е широка дебата за вториот изготвен законски пакет од три, исто така суштински закони за оваа цел. А тоа е законот за висока раководна служба, законот за висина на платите и ЗОРДУ-то. Тоа е, значи, пакет на три закони, кои што се надевам дека ќе го донесеме до 31.12.2025 година. Сепак, нагласи министерот, и покрај интенцијата сето ова да заврши до крајот на годината, оставен е простор за пролонгирање поради локалните избори кои се предвидени наесен годинава.